Утрински молитви. Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови. Амин. Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуј ме мене грешниот. Господи Исусе Христе, Сине Божи, заради молитвите на Твојата пречиста Мајка и сите свети, помилуј не. Амин. Слава Ти, Боже наш, слава Ти, Цару Небесен, Утешителу, Духу на вистината кој си насекаде и се исполнуваш, ризницу на добрини и на живот подателу, дојди и всели се во нас и очисти не од секаква скверност и спаси ги благи нашите души. Свети Боже, свети крепки, свети бесмртни, помилуј не. Свети Боже, свети крепки, свети бесмртни, помилуј не. Свети Боже, свети крепки, свети бесмртни, помилуј не. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Пресвета Троице, помилуј не. Господи, очисти ги гревовите наши. Владико, простини ги беззаконијата наши. Свети, посети не, исцели ги нашите слабости заради Твоето име. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух, и сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Оче наш кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го денес, и прости ни ги долговите наши, како што им ги проштеваме и ние на нашите должници. И не воведувај не во искушение, но избави не од лукавиот. Од сон станати Ти припаѓаме благи и ангелска песна Ти воспеваме силни. Свет, свет, свет си Боже, заради Богородица помилуј не. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Од одарот и сонот си ме подигнал, Господи. Просвети го од мој срцето мое и отворија устата моја за да Те воспева, Света Троице. Свет, свет, свет си Боже, заради Богородица помилуј не. И сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Од ненадеж судијата ќе дојде и сите дела откриени ќе бидат. Затоа со страв на полноќ повикуваме. Свет, свет, свет си Боже, заради Богородица помилуј не. Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј. Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј. Од сон станат Ти благодарам, Света Троице, зашто заради Твојата голема добрина и долготрпение не се прогневи на мене мрзливиот и грешниот, ниту ме погуби со беззаконијата мои, туку го покажа своето вообичаено човеколюбие и ме подигна мене во очајание паднатиот, за да Ти утренувам и да ја славословам крепоста Твоја. Просвети ги сега духовните очи мои, отвори устата моја да се поучува од зборовите Твои, да ги разбере заповедите Твои, волјата Твоја да ја твори, да Те пее во срдечно исповедание и да го воспева Твоето сесвето име, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Слава Ти, Цару, Боже Седржителу, зашто по својата божествена и човеколюбива промисла ме удостои мене грешниот и недостојниот од сон да станам и во светиот Твој дом да влезам. Прими го, Господи, гласот на мојава молба, како светите и умни сили Твои, и благоволи со чисто срце и дух смирен пофалби да Ти принесам од моите скверни усни, та и јас, заедно со мудрите девојки, со запалената светилка на мојата душа, да Те славам Тебе, во Отецот и Светиот Дух, прославениот Бог Слово. Амин. Дојдете да му се поклониме на Царот нашиот Бог. Дојдете да му се поклониме и да припаднеме кон Христа, Царот нашиот Бог. Дојдете да му се поклониме и да припаднеме кон самиот Христос, Царот и Бог наш. Смилувај се на мене, Боже, по Твојата голема милост и по мноштвото на штедроста Твоја очисти ме од беззаконието мое. Најнапред изми ме од моето беззаконие, од гревот мој очисти ме. Зашто јас го знам моето беззаконие и гревот мој секогаш е пред мене. Тебе единствениот Ти сгрешив и зло пред Тебе направив.
за да се оправдаш во зборовите своји, да победиш кога ќе судиш. Ете во беззаконие сум зачнат и во грев ме роди мојата мајка. Ете вистината си ја возлюбил и на думната и тајна премудрост Твоја си ми ја јавил. Пороси ме со Исоп и ќе се очистам, изми ме и побел од снег ќе бидам. Дај ми да слушам радост и веселба и ќе се зарадуваат коските скрушени. Одврати го лицето Твое од гревовите мои, сите мои беззаконија избриши ги. Срце чисто созидај во мене, Боже, и дух вистински обнови во утробата моја. Не отфрлај ме од лицето Твое и духот Твој свет не одземај го од мене. Дај ми ја радоста на спасението Твое и со дух владичествен утврди ме. Ке ги научам беззакониците на патиштата Твои и нечестивите кон Тебе ќе се обратат. Избави ме од крвта, Боже, Боже на моето спасение. Ке се зарадува јазикот мој на правдата Твоја. Господ, и устните мои отвори ги, и устата моја ќе објавува пофалбата Твоја. Зашто да сакаше жртва ќе ти ја принесев, но се паленици не благоволиш. Жртва за Бога е духот скрушен. Срцето скрушено и смирено Бог не ќе го презре. По благоволението Свој, Господи, направи му добро на Сиона и нека се возвишат зидините Ерусалимски. Тогаш ќе ти бидат угодни жртвите на правдата, приносите и се палениците. Тогаш на олтарот Твој ќе се полагаат телци. Верувам во едниот Бог Отец, Вседржител, Творец на небото и земјата и на се видливо и невидливо. И во едниот Господ, Исус Христос, Синот Божи, единороден, кој е роден од Отецот пред сите векови. Светлина од светлина, Бог вистински од Бога вистински, роден, нестворен, единосуштен на Отецот, преку кого се станало, кој заради нас луѓето и заради нашето спасение слезе од небесата и се воплоти од Светиот Дух и Марија Дева и стана човек, и кој беше распнат заради нас во времето на Понти и Пилат и пострада и беше погребен, и кој воскресна во третиот ден според писмото, и кој се вознесе на небесата, и кој седна одесно на Отецот, и кој пак ќе дојде со слава да им суди на живите и мртвите, и неговото царство не ќе има крај. И во Светиот Дух Господ, кој дава живот, кој излегува од Отецот, кој со Отецот и Синот е почитуван и славен и кој говорел преку пророците, во една света соборна и апостолска црква, исповедувам едно крштение за прошка на гревовите. Го чекам воскресението на мртвите и животот на идниот век. Амин. Боже, очисти ме мене грешниот, зашто ништо добро пред Тебе не сторив, но избави ме од лукавиот. И нека биде волјата Твоја во мене, за неосудено да ја отворам устата моја недостојна и да го восфалам Твоето свето име, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Од сон станат, полноќ на песна Ти принесувам спасе и припаѓајќи Ти повикувам: не давај да заспијам во смрт гревовна, туку уштедри ме, Ти кој доброволно се распна, и поитај да ме исправиш мене во униние легнатиот, и спаси ме преку молитви и бдение, и по сонот ноќен заблескај ми безгрешен ден, Христе Боже, и спаси ме. Кон Тебе, Владико, човеколюбче, од сон станат прибегнувам, и делата Твои се трудам да ги извршувам, и по милосрдието Твое Ти се молам. Помогни ми во секое време и во секое нешто. Од секоја светска злоба избави ме, од секоја ѓаволска ревност спаси ме и воведи ме во Твоето вечно царство. Зашто Ти си мој создател и на секој добро промислител и подател, и во Тебе е сета моја надеж, и Тебе слава Ти вознесувам, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Господи, Ти кој со својата благост и огромна штедрост ми даде мене слугата Твој, минатото време на оваа ноќ без напаст од секакво душманско зло да ми мине. Ти сам, Владико, создателу на се, удостој ме со вистинската Твоја светлост, та со просветено срце да ја творам волјата Твоја, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Господи Боже, Вседржителу, Ти која примаш трисветата песна од Твоите небесни сили, прими го и од мене недостојниот слуга Твој ноќно во моje пење
и дај ми во сите години од животот мој и во секој час Тебе слава да Ти вознесувам. На Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Господи, Седржителу, Боже на силите на секоја плод, кој на висините живееш и на смирените гледаш, и срцата и утробите ги испитуваш и тајните човечки однапред ги знаеш. Безначална и присносушна светлина во која промена нема ниту сенка на измена. Сам Ти, бесмртен Цару, прими ги молитвите наши кои сега кон Тебе ги вознесуваме од нашите скверни усти на штедроста Твоја дрзнувајки се, и прости ни ги гревовите наши кои со дело, со збор и мисла, знаејќи и не знаејќи ги сторивме, и очисти ни од секоја нечистотија на телото и духот. Дај ни со бодро срце и со трезвена мисла да ја минеме ноќта на сиот наш сегашен живот. Нам, кои го очекуваме доаѓањето на светлиот и прескажан ден на единородниот Твој Син, Господ и Бог и Спасител наш Исус Христос, во кој ќе дојде судијата со слава, секому да му даде поделата негови, да не затече паднати мрзливи, но бодри за делење и подготвени, заедно со него да влеземе во радоста и божествената брачна одаја на неговата слава, каде што е непрестан гласот на оние кои празнуваат, и не изглаголива е сладоста на оние што ја гледаат неискажливата убавина на Твоето лице. Зашто Ти си вистинска светлина која просветува и осветува секого и се, и Тебе Ти пее секоја твар во сите векови. Амин. Те благословуваме Тебе, вишни Боже и Господи на милоста, кој секогаш со нас го правиш она што е велико и неопитно, славно и ужасно и безмерно, и сон ни даваш за покој на немоќта наша и олеснување од товарот трудбенички на телото наше. Ти благодариме што не погуби со беззаконијата наши, туку врз нас го изврши Твоето вообичаено човеколюбие, и нас кои во безнадеж лежиме не подигна за да ја славословиме крепоста Твоја. Затоа ја молиме безмерната Твоја благост. Просвети ги нашите мисли и очи и умот наш од тешкиот сон на мрзливост разбуди го. Отвори ја устата наша и исполни ја со Твоето славословие, за да можеме да Ти пееме и да Ти се исповедаме непоколебливо, Тебе, во сите и во се прославениот безначален Бог Отец, со единородниот Твој Син и се светиот и благ и животворен Твој Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Многу милостив и семилостив Боже мој, Господи Исусе Христе, кој заради големата љубов слезе и се воплоти сите да ги спасиш. Спаси ме само заради благодата Твоја спасе, Ти се мулам. Ако по делата ме спасиш, тоа не ќе биде благодат ни дар, но долг. Да, велик во штедрост и не изглаголи во милоста. Ти, о Христе мој, си рекол, кој во мене верува жив ќе биде, и смрт не ќе вкуси довека. Зашто ако верата во Тебе очајниците ги спасува, еве верувам. Спаси ме зашто мој Бог и Создател си. Нека наместо делата верата ми се признае, Боже мој, зашто не ќе најдеш дела кои би ме оправдале. Но оваа вера нека замени се. Таа нека одговара, таа нека ме оправдува, таа нека ме покаже причасник на Твојата вишна слава, за да не ме улови сатаната и да не се пофали со мене слове, оттргнувајќи ме од Твојата рака и заштита. Но сакал јас или не сакал, спаси ме Христе мој. Спасе мој, појтај брзо, појтај погинав, зашто Ти си Бог мој уште од утробата на мојата мајка. Удостој ме, Господи, сега да Те возљубам, како што некогаш самиот грев го возљубив, и повторно Тебе да Ти служам, без мрзливост и усрдно, како што порано на сатаната му робував. Секогаш само Тебе да Ти служам, Господи, Боже мој, Исусе Христе, во сите дни на животот мој, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Свет ангелу, Ти кој стоиш пред бедната душа моја, го гледаш острастениот живот мој, не оставај мене грешниот, ниту отстапувај од мене заради невоздржанието мое. Не му давај место на лукавиот демон да завладее со мене преку насилството над моето смртно тело. Укрепи ја мојата бедна и валкана рака и води ме по патот на спасението. Навистина, свет ангелу Божи,
Пазителу и покровителу на бедната душа моја и телото мое, прости ми се со што те навреди во сите дни на животот мој. И ако нешто согреши во минатава ноќ, заштити ме во сегашниот ден и сочувај ме од секој искушение демонско, за да не го навредам со некој грев Бога. Моли се за мене на Господа да ме утврди во стравот свој и како достоен слуга на благоста своја да ме покаже. Амин. Пресвета Владичице моја Богородице, со светите и сесилни Твои молитви, отстрани го од мене смирениот и беден слуга Твој секое униние, заборавеност, неразумност, мрзливост и сите скверни, лукави и хулни помисли од бедното срце мое и од помрачениот мој ум. Изгасни го пламенот на страстите мои, зашто ништ сум и беден. Избави ме од множеството на моите лути и беззаконни спомени и потфати и ослободи ме од секое демонско дејство, зашто благословена си во секое колено и се слави пречесното име Твое во сите векови. Амин. Достојно е навистина блажена да те нарекуваме Тебе, Богородице, присно блажена и пренепорочна и мајко на нашиот Бог, почесна од херувимите и неспоредливо пославна од серафимите, Бога Словото действено што го роди, Тебе вистинската Богородица, ние те величаме. По молитвите на светите оци наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуј не. Амин. Господи, дај ми мирно да го примам она што денов денешен ми го носи и целосно да и се предадам на Твојата света волја. Упати ме и помогни ми во секој час од денов. Било каков глас да добијам, научи ме мирно да го примам и со цврста вера дека се е по Твојата света волја. Управувај со моите мисли, со моите сетила и со сите мои дела и зборови. Не допуштај во непредвиден случај да заборавам дека се од Тебе доаѓа. Научи ме добро да се однесувам кон родителите и кон ближните, никого да не разгневам или ожалостам. Господи, дај ми сили да ја поднесам тежината на денов денешен и се што во него ќе ми се случи. Управувај со мојата волја и научи ме да се молам, да верувам, да се надевам, да истрпувам, да проштевам и да љубам. Господи, дај ми да бидам орудие на Твојот мир, та таму каде што има омраза да сеам љубов, каде што има осуда проштевање, каде што има раздор слога, каде што има очај надеж, каде што има темнина светлост, каде што има жалост радост. О Божествен Учителу, нека не бидам утешуван, но јас други да тешам. Нека не ме трпат мене, но јас да имам трпение за сите. Не мене да ме љубат, но јас сите да ги љубам. Зашто кога проштеваме, тогаш и нам ни се проштева. Кога даваме, тогаш добиваме. А кога умираме, тогаш се раѓаме за вечен живот. Свет Духу, помошник биди ми, денов денешен да му го посветам на мојот Господ и Спасител. Господи Исусе, Сине Божи, подобро е да не се живее, одошто да се живее без Тебе и против Тебе. Ти благодарам, Боже, за дарот на овој ден и за секое добро кое ќе ми помогнеш денес да го сторам. Избави ме, милостив Боже, од желбата за самоугодување и удостој ме во секој миг да бидам подготвен заради Тебе и заради ближниот свој, да се откажам од себе си, зашто за таа служба и си ми го дал животот. Помогни ми од себе да го отфрлам сето она што не е Твое, а она што е Твое да го примам во длабока вера, надеж и љубов. Дај ми ревност со која постојано ќе Ти служам, да ја поставам правдата над користа, да го поставам чинењето на благочестиви дела над минливите задоволства, да ги поставам другите над себе си, за да ја исполнам Твојата заповед на љубовта. Стори светлоста на Твојата убавина, добрина и љубов да заблескаат во мојава душа. Амин.